Граѓаните разочарани откако државата не доби зелено светло за подобра европска иднина. Според нив, вината не треба да се бара само во европската бирократија, туку кај нас дома. Тврдат дека оваа власт лесно се откажа од она што предците ни го оставиле како аманет. Сметаат дека после овој шамар најдобро за нас е да се раскине Преспанскиот договор, со што државата повторно ќе си го врати старото име. Ние сѐ ќе си земеме назад. Ќе растурим това документите што се правени. Та што е това детинска лажање? Ќе лажат тука свето. Се им дадовме што од нас захтеваше, де. Името, знамето. Кој е крив? Сигурно власта е крива. Друго нема што да ви кажам. Па ја мислам, владата е крив. Предвремени избори е единствено решение за излез од кризата, појаснуваат граѓаните. Како што слушам, би требало предвремени избори. Па би требало, да. Изборите, ако бидат, Заев ќе изгуби. Ќе изгуби, оти он се потписа. Тие се бунија во ВМРО-то, ама он потписа се и он од народот не може да добие. Треба да се чуе гласот на народот. Дека се потребни предвремени избори денес призна и премиерот Заев, на кој граѓаните ќе се изјаснат во кој правец треба да се движи нашата држава.